Очигледно е дека опозицијата ќе направи се за да коруптивното раководство, корумпираното раководство на ВМРО-ДПМНЕ избегне одговорност. Последната точка на која што се подпира раководството на ВМРО-ДПМНЕ е обвинителот и обвинителството во Република Македонија, така што тие ќе направат се да се блокира промената, разрешувањето на Маркус Врлевски и доаѓањето на нов јавен обвинител во Република Македонија. Што се однесува до новото парламентарно мнозинство, ние ќе направиме се во наредниот период да се откочи процесот во собранието.